Уште едно значајно признание за играно-документарниот филм „Пресвета Богородице, спаси не“. Овој пат филмот доби награда на Меѓународниот католички фестивал на христијански филмови што се одржа во Белорусија. Актерката Весна Димитрова Бобевски вели дека среќата е уште поголема ако се земе предвид фактот дека наградата е доделена токму на христијанскиот празник Голема Богородица. Јас буквално со солзи ја примив наградата, затоа што јас знам како се снима филм, дека секогаш се потребни пари, а овој филм е снимен со скромни средства. Јас знам за многу нешта. Кажав исто дека ни една жена во светот не е достојна да го толкува ликот на Богородица, ни јас не сум достојна. Кажав дека јас пред 5 години размислував вака и го започнав овој филм. Сега, после 5 години, јас ваков филм не би почнала. Стравот Божи ми е поголем и некако на моменти си викам, а која сум јас да бидам во ликот на Богородица? Но тоа се некои нормални чувства кога барем малце дел познаваш од верата. Признанието за филмот доаѓа во конкуренција со уште 40-тина други од вкупно 17 земји од светот. Македонија за прв пат учествува на овој фестивал, кој годинава го прослави своето 10-годишно постоење. Димитрова Бобевски изрази задоволство од целокупната организација, а актерката ја имаше честа да го засади дрвото на Македонија во авенијата во која се засадени дрвата на сите досегашни земји учеснички. Се мачат, знаете како е секаде во уметноста. Градот Минск, мислам дека, овај, државата дека нешто посебно не им дала средства, не им давала овие години и тие од спонзори се мачат да соберат и градот глубоко застанал зад нив, па затоа фестивалот е таму. Меѓутоа, тоа е огромен труд, колку филмови, нели, да се преведат, да се насинхронизираат, се беше насинхронизација, нели, ова сето да се отпечати и така натаму, тоа сето бара и време, и труд, и средства, а ако не те помогне министерството, што се вели државата, тоа е ужасно тешко да собереш средства, замисли 10 години вака се мачат и навистина беа достојни за почит. Филмот „Пресвета Богородице, спаси не“ полека но сигурно ги освојува фестивалите кои обработуваат религиозна тема. Димитрова Бобевски денеска се заблагодари за поддршката на сите кои придонесоа филмот да се сними, пред се на Повардарската епархија.